и Обштина Берово стана дел од семејството на Еко Пак Хит. Денешната донација вредна 400.000 денари во 10 контейнери и друга соодветна опрема ке придонесе Малешевци да ја подигнат свеста кога е чувањето на здравата животна средина и селектирањето на отпадот во прашање. Пак Хит продолжува во духот на донирање, како и во другите обштини, така и во Обштина Берово. За почеток донираме 10 метални контейнери, од кои 5 се наменети за собирање на пластика и 5 се наменети за собирање на отпадна хартија. Контейнерите ќе бидат распоредени, како што гледате вече и тоа почна, да ги бидат распоредени преди се пред јавните институции, значи тоа се основните училишта, гимназијата и јавните институции. Проектот во Берово ќе се спроведува наредните 5 години. Јас мислам дека таквата соработка ќе продолжи за воиднина, а се во интерес и доброто на граѓаните на Обштина Берово да имаат каде да го оставаат комуналниот отпад, градот, обштината, населените места во обштината да имаат една чиста животна средина. Покрај подигањето на свеста на граѓаните во Источнопланскиот регион, неформалните собирачи на отпад ке добиваат и лиценци. Тоа значи дека сме чувари на нашата околина и сите градови во Источна Македонија немаат веќе загадени депонии. Да не го заборавиме и моментот дека обезбедуваме и можност за многу луѓе кои досега отпадот го собира и не беа легализирани, да добијат една пристојна плата и пристојна живеачка. Биди модерен, селектирај паметно, едукативната програма која ќе се спроведува кај децата од градинките и основните училишта во Берово, кои се опфатени со овој проект.